Јас сум Аце Димовски, родител на Александра Димовска и Ана Марија Димовска, кои своето средно образование го апсолвираа во приватното училиште Јахја Кемал, што претставува бренд на Македонија во образованието и воспитанието на учениците. Веќе 30 години Јахја Кемал егзистира на овие простори и со својот систем на образование придонесуваат учениците да можат по завршувањето на школото самостојно да продолжат и да опстојуваат во натамошното образование и во сопствениот живот, како успешни граѓани на било кое општество во Македонија и надвор од Македонија. Јахја Кемал во својот систем на образование ги има задржано двете компоненти многу важни за животот на учениците, образованието и воспитанието. Со тоа што на тој начин допринесува учениците да станат личности со свој интегритет и посебност во натамошниот живот и опстојување. Јахја Кемал, приватното училиште Јахја Кемал, мислам дека е единствено училиште кое е регистрирано со одлука на владата и решение на Министерството за образование, што го прави бренд на Македонија во образованието и успесите кои што ги постигнуваат учениците на светско ниво. Во Македонија, на Балканот, во Европа и во светот. Имаат постигнато многу големи резултати во повеќе области од образованието, освоено медали и награди на светски првенства, олимпијади, балкански првенства, европски првенства и посебно во Македонија. Како родител, јас сум многу среќен и задоволен што моите деца успешно завршија своето средно образование во приватното училиште Јахја Кемал и се успешни студенти на престижни универзитети кои што светски признати и благодарение на тоа успешно, самостојно зачекорија во својот живот за самостојно живеење и функционирање во системот како граѓани кои што ги почитуваат нормите и системите во секоја земја кај што престојуваат, живеат и работат. Јас сум благодарен и посакувам многу генерации уште од Македонија успешно да го завршуваат ова образование во Јахја Кемал, а Македонија го има и може да го користи како систем кој може да го воведи и да го практикува во вкупното образование од основно до средно образование, како пример и како патоказ за успешност на младите генерации во современото живеење и условите кои што постојат во светот, без ограничување на просторот, на времето и можностите за живот, работа и опстојување. Затоа препорачувам секој кој што има можност или сака да има успешни деца, да успеат во својот живот, да го да успеат да се запишат и да го своето знаење стекнат во приватното училиште Јахја Кемал во Скопје и Струга и Тетово, кај што има свои училишта.